Православните христијани денеска го празнуваат големиот празник Свети Никола, познат и како Свети Николај, историска личност кој бил бископ во градот Мир, денешна Турција, во четврти век. Тој е познат по својата добротворност и помагањето на сиромашните и потребните. Знаењето за духовниот живот Свети Николај го стекнал преку својот чичко Николај, епископот Патариски, кој го назначил прво за чтец, а потоа и за свештеник. По смртта на родителите, Николај им го раздал наследниот имот на сиромасите и ништо не задржал за себе. Легендите околу овој светец развиле многу обичаи и традиции. Во многу култури таа традиција на дарување од Свети Никола се смета за предвкус на современиот обичај на Дедо Мраз или Божиќ. Ликот на Свети Никола познат по долгиот црвен капут и белата брада, кој во христијанската култура се смета за човек познат по својата великодушност и љубов кон децата, кој разнесувал подароци на санка влечена од ирваси. Во многу земји послужил како пример за Дедо Мраз. Многу семејства го сметаат овој светец за свој домашен заштитник и со домашни служби и обичаи го празнуваат неговиот спомен. Иако повеќе се празнува денот на неговото упокојување, 19 декември, внимание му се посветува и на денот на пренесувањето на моштите на светителот од градот Мир во Бари, Италија, на 22 мај. Празник меѓу народот познат како Летен Свети Никола. Овој важен лик од христијанската религија е роден кон крајот на трети век, во градчето Патара во малоазиската област Ликија. Истражувачите на народниот живот истакнуваат дека многу елементи од обичаите и верувањата поврзани со Свети Никола водат потекло од предхристијанско време и се поврзуваат со некогашниот христијански јунак на морињата, водите и ветровите. За време на празникот обично преовладува сончево и релативно топло време за овој период од годината, што беше случајот и денес.